СДСМ денеска открива уште еден скандал кој покажува до каде ја доведе државата и институциите неспособната власт на ДПМНЕ, ВЛЕН и ЗНАМ. Во овој момент Државниот инспекторат за труд практично не постои. Од 28 февруари државните инспектори од Трудовиот инспекторат се одјавени од Агенцијата за вработување. Инспекторите кои треба да се борат против работата на црно, самите работат на црно. Веќе цела недела не се вработени, односно се отпуштени од работа. Владата на Мицкоски ги доведе во ситуација тие да работат без правен основ, што е скандалозно и апсолутно недозволливо. Но скандалот, почитувани, е уште поголем, затоа што ова значи дека сите инспекциски надзори кои ги спроведуваат се апсолутно нелегални, односно незаконски. И тоа, почитувани, не е се. Инспекторите ја добиле својата плата за декември 2024 година дури на 12 февруари годинава, а за јануари и февруари 2025 година платите сѐ уште не им се исплатени. Тоа значи дека тие немаат ниту здравствено осигурување, што е директен напад врз нивните основни работнички права. Замислете, тие што треба да ги штитат работниците, власта ги остави незаштитени, без работа, без плата и без осигурување. Парадокси на новото нормално на ДПМНЕ. За овој хаос во Државниот инспекторат за труд, почитувани, мора да има одговорност.